Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Финансирањето на политичките партии во Македонија е едно така интересна работа во која што гледаме многу, многу нелогични ствари. Значи, го истражував повеќе време, неколку месеци Центарот за истражувачко новинарство Скуп Македонија го истражуваше финансирањето на политичките партии преку ревизорските извештаи што беа и состојбата што беше на терен. А на неколку пати се соочивме со некои абсурдни работи. Само владеачката партија, например, истражувавме според ревизорските извештаи во последните неколку години, од 2011 до 2016 година, само парите потрошени за политички кампањи и парите собрани од донации излегува дека тие се во минус некаде околу 4,5 милиони евра. Од друга страна, со истражувањето што го правевме заедно со колешката Сашка Цветковска од Нова ТВ, произлезе дека тие имаат, ВМРО ДПМН има 40 нови имотни листови од 2014 година до сега. Во тој период партијата може вложила некаде од 5 до 10 милиони евра само за купување на недвижни имоти за за нивните седишта. Гледаме една голема дискрепанца помеѓу приходите и расходите што ги имаат прикажано. Ноќен експрес на канал 77.